Се ракаме ние тука со Гоце, Чоре и Ванчо играме играта Безобразни карти. Еј. Да, ова е играта Безобразни карти, оди вака. Јас излекувам, значи, една фраза која што тие треба да ја пополнат со нивните фрази што ги имаат тука и треба да биде најсмешно нешто. Да, ако Еве сега ќе ви текне за што станува збор. Сечи. Сечи. Кој сече? Ете така, добро. Вели вака. Денеска во Ватикан папата му даде благослов на, и сега треба да одберат. Да. Е, имам јас. Имаш? Ајде, постави го. На Али Ахмети. Добро, добро. Чекај. Денеска во Ватикан папата му даде благослов на Миле Паника. А, добро. Денеска во Ватикан папата му даде благослов на Немам некое. Немаш име? Не, сега најди си. Копјето на Александар Македонски. Не ти е лошо. Што мислиме? Миле Паника, Али Ахмети или копјата? Али Ахмети, ти имаш бод, готово, одиме дале. 10 евра. 10 Сечи. евра. 10 евра. Ајде да видиме. Следното е: кликнете овде за да го зголемите вашиот пенис со помош на Бурек со месо. Чекај, чекај, чекај. Со помош на Ракија. Добро. И со помош на Турска серија. Опа! Кај него оди. Кај него оди. Кај него оди. Слушај, ова ради надсинхронизирање, ова што го правите, еј. Сечи, ајде ти. Ние сме мајстори за тоа, искрено ќе ти кажам. И ја ќе ти потврдам. Вака вика, експертите предупредуваат. Ова лето избегнувајте Полнети пиперки. Добро. 13-та плата. Опа! Баш треба. Ова знам кој експерти се. И јадење бурек. А, и тоа може. И тоа може. Оп, сега јас сечам. Баба Рада препорачува. Конзумирајте што? За среќа во домот. Конзумирајте Смоки. За среќа во домот. Конзумирајте Македонски политичари. Опа! Мислам дека го имаме победникот. Ај, чекај, чекај. Баба Рада препорачува. Конзумирајте Сензуалниот глас на Валентин Николовски. Опа! Гоце, Чоре и Ванчо! Ова беше Безобразни карти.